Во недостаток на вистински новитети, Bentley ни покажа што можат неговите сегашни модели и како што доликува на марката со такво педигре, британците тоа го сторија на импресивен начин. Приказната која се одвива во некогаш најголемата, а сега напуштена воздухопловна база на НАТО на Сицилија, има за цел да покаже дека и покрај луксузот Continental GT Speed може да се однесува толку страшно колку што се очекува од купе со 12 цилиндри. На помош беше повикан и R-Type Continental од 1952 година, која имаше улогата на статист, само колку да покаже кој е Bentley. Но современиот негов истоименик настапи во сосема друго светло, покажувајќи го пргавиот карактер на 635-конската механика што ја има под хаубата. Затоа нема многу да ве заморуваме со податоци, туку ќе ве препуштиме да уживате во видеото што во уметнички дух го подготвија за сите нас.